Стариот пазар во Штип ќе добие нова намена и изглед. Ќе започнеме со покривање на стариот пазар, кој што се наоѓа во централното градско подрачје. Овој пазар, кога ќе го покриеме, ќе биде само за текстил. Ќе биде текстилен пазар, со кој што ќе стопанисува како и досега јавното претпријатие Исар, ќе ги подобриме условите таму, на сличен овој начин ќе биде покриен и тој пазар, така да тоа ругло кое што го имавме повеќе нема да го има, ќе има нови тезги, ќе има нов покрив. Работите на стариот пазар ќе започнат откако претходно ќе се завршат на централниот пазар во Штип. Таму активностите веќе се во завршна фаза. Дуќаните се веќе од левата страна готови, остануваат уште шест дуќани, во понеделник и тие ќе бидат склопени. Значи, комплетно е средена целата инфраструктура овде, среден е водоводот, средена е електриката. Значи, ќе имаме еден модерен европски пазар и за граѓаните и за продавачите на град Штип. Како ќе биде во центарот на Штип е рано да се каже, но на градскиот пазар промените веќе се видливи. Пазарот сега моментално што се прави убаво. Вака да се направи, ќе нема промеја, ќе нема дожд, нема да се врне робота, да се пече. Нема да има партали, чадари да се стават како до сега што ставаме, што се мачеме. Чекаме го тоа, 30 години го чекаме, мора да се начека. Нема да има дожд, нема да има ветер. Многу убаво е направено. Целата инвестиција за реконструкција на градскиот пазар чини 9 милиони динари, од кои 3 веќе се исплатени, а останатите обврски се сервисираат онака како што доаѓаат. Колку ќе чини покривањето на стариот пазар ќе се знае по завршување на пресметките.